Со вас, Христијан Мицковски, ние сме на губитничката страна. И сега и на историјата. И ќе останеме заглавени. И ќе бидеме слепо црево, како што сме сега. Во Европа и во светот. Изложени на странски влијанија на трети земји. И ќе биде под ризик и иднината на земјата, и иднината на младите кои што живеат тука. Во однос на последниот дел, оваа ваша обсесија со поранешни функционери кои што плаќате да ги сликаат голи на плажа, ја више не можам да ја разберам, очигледно дека е у сферата на некоја психологија. Велите, секој трет човек планира да ја напушти. Знаете зошто планира? Затоа што ве гледаат вас во Дубаи како уживате на Харис Џиновиќ, а не сте во затвор. Затоа што гледа таму како уживаат поранешни функционери на јахти, а не се во затвор. И да дадат одговор зошто се таму. Е, затоа се разочарани луѓето. Кога ќе ве видат како се смеете позади решетки, тогаш ќе бидат среќни и задоволни затоа што правдата дошла.